Почувани граѓани, минатата недела во Лондон осетивме што значи да се биде дел од семејството на земјите членки на НАТО. Бевме рамо до рамо со политичките лидери на Алијансата. Денеска сме во посета на носачот на авиони Хари С. Труман, еден од најимпресивните репрезенти на моќта на комплексниот систем за ефикасни оперативни задачи за одржување на безбедноста, мирот и сигурноста во светот. Денес, Северна Македонија е дел од најмокината воена и политичка сила на светот. Со оваа средба, со адмиралот Джеймс Фого, командантот на Американските поморски сили за Европа и Африка и командант на Сдружените сојузнички сили во Неапол, ја комплетиравме сликата за најмокниот воено-безбедностна сојуз или алијанса на светот и за припадноста на Северна Македонија во најсилниот систем на колективна безбедност што обединува речиси 1 милијарда граѓани од демократскиот свет. Тука сме затоа што најсилните земји во светот се наши сојузници. Северна Македонија е партнер и сојузник со сите нив. Оваа посета е јасен сигнал дека активното учество во глобалните процеси ни дава шанса и на нас да носиме мир во светот. Тоа се процеси во кои заедно со сојузниците се справуваме со сите конвенционални и хибридни закани за сигурноста, безбедноста и за мирот. Стануваме членка на НАТО во еден исклучително геостратегиски момент, особено важен момент за зоната на влијание на југоисточна Европа, во Црноморскиот басен и во Средоземното море, од која се контролираат дури 3 континенти. Но поддршката на нашите стратешки партнери, особено на Соединетите Американски држави и на другите членки на НАТО, алијансата, создаде услови поканата за членство воопшто да не биде доведена во прашање. Ние сме дел од безбедностниот штит на најмокниот воен сојуз во светот. Северна Македонија е фактор за стабилност во регионот, гарант на безбедноста. НАТО станува најсилна гаранција за нашата стабилност, сигурност, неменливост на граници и зачувување на територијалниот интегритет. А безбедноста и сигурноста се основата на секоја економија, основата за странски инвестиции, за повисоки плати, за добри работни места, за просперитет. Добро е што поддршката за НАТО е во нашата земја, таа е стабилна и расте. Дури и најголемите скептици почнаа да покажуваат наклонетост кон алијансата. Тоа значи дека НАТО обединува. Гаранцијата за нашата безбедност и стабилност, за која се веруваме и тука, на носачот на авиони Хари Труман, нека биде поттик сите фактори во земјата да се заложат за реформи, за демократија, за владење на правото и за почитување на човековите права и слобода. Денеска можевме да видиме само дел од екипата, од опремата, од носачот на авиони, од авионите кои што се на располагање на НАТО. Како што е нашата војска целосно со својата опрема на располагање на другите 29 земји членки и народи кои што членуваат во НАТО, така да и тоа денеска што го видовме е на наше располагање и дел од нашите нови капацитети. Тука потврдивме и дека нашата армија ќе продолжи активно да учествува во мировните операции на алијансата низ светот. Остануваме фокусирани и понатаму, активно да го даваме нашиот придонес за вредности што ги делат земјите членки на НАТО.